Фудбалерите на Силекс се одработуваат и втората недела од зимските подготовки, а веќе следната недела се селат на Медитеранот во топлата Анталија. Кратовци договорија силни спаринг противници од Русија, Украина, Полска и Азербејџан. За таму имаме закажано 6 надпревари со навистина реномирани силни противници. Имаме надпревар со Кубан Краснодар, имаме со Нефчи од Азербејџан, имаме надпревар закажано со Арка Гдиња, тоа се Поляци, Полска лига, имаме со Оренбург исто втора руска лига, имаме со една украинска екипа и уште еден противник чекаме. Зимава ниту еден играч не го напушти Силекс, а засега единствени заселувања се повратниците од Борец, Танушев и Пановски.